Заврши Централниот одбор на СДСМ, на кој партијата избра нови потпретседатели и нов генерален секретар. Седницата ја следеше Далиборка Демјанска. Далиборка, пред малку заврши пресконференцијата на лидерот на СДСМ Венко Филипче. Кажа ли зошто се одлучил токму за овие имиња? Да, Марија, тој меѓу другото рече и дека се надева дека овие нови имиња ќе внесат нова енергија во партијата и дека со нив ќе почне консолидацијата на членството, кое во голем дел беше незадоволно по изборниот пораз што го доживеа партијата на последните парламентарни избори. Самиот кажа дека имало многу нивни членови кои својот глас на изборите го дале за други партии, за други кандидати, поради тоа што биле незадоволни од раководството на партијата. Инаку вечерва, од тоа што се случуваше овде може да се заклучи дека партијата доби речиси целосно ново раководство. Нов генерален секретар е Александар Димитриевиќ од општинската организација на партијата од Газибаба. Организациони секретари се и експратеникот Мартин Костовски, исто така и Љупчо Фармаковски од организацијата на СДСМ. Што се однесува до потпретседателите, потпретседателка ќе биде екс-министерката Каја Шукова, професорката на Правниот факултет Ана Чупеска, Кристина Костова од Универзитетот во Штип и Методија Илиевски, член на Советот на општина Битола. Предлагам да ја чуеме изјавата на Венко Филипче, што ја даде непосредно по изборот. Вечерва избравме луѓе кои што имаат многу силен личен интегритет, многу знаење и искуство во своите области на делување претходно, во кои што верувам дека со сета сила и знаење ќе се вложат во периодот кој што следи. Имаме веќе план за работа. Многу силна работа и многу интензивна почнува веќе утре, направен е план за посета на сите општински организации, некои насоки за промената во делувањето, комуникацијата со луѓето, начинот на кој што ќе допреме до членовите, симпатизерите, оние кои што од некакви причини не гласаа, се налутија, останаа дома, гласаа за друг политички субјект, веќе пристапуваат, поради тоа што сме спремни да ги слушнеме сите нивни предлози и во еден широк инклузивен процес да ги вклучиме сите наши членови и симпатизери во процесот на креирање на политики. Вечерва овде беше избран и нов состав на извршниот одбор на партијата, но претседателот Филипче најави дека нивните имињата на членовите ќе ги соопшти дополнително. Марија? Тоа е се од СДСМ. Далиборка Демјанска известува од првата седница на новиот Централен одбор на партијата.